Болеста брливост или вртичавост кај овците успешно се надминува со операција на главата, од каде се отстранува цистата со паразити. Оваа болест настанува со внесување на храна од пасиштата, преку која се внесуваат паразитите кои го напаѓаат мозокот на овцата. Штипската ветеринарна станица е единствена во регионот која прави хируршка интервенција и во 95% од случаевите овците се опоравуваат за три дена. Евидентно е дека овците се понашаат ненормално, со оглед на тоа дека се удараат од тарабите и не можат да ја најдат хранилката. Директно удира на центарот за вид, што значи ослепуваат и не можат да се хранат. Економските штети се евидентни, бидејќи истата угинува, а на сето тоа можеме да кажеме само дека интервенцијата која се врши е хируршка, што значи отстранување на цистата, односно вадење на сколексите, паразитите кои се во мозокот, и после три дена овцата е здрава, нормална и со сите витални функции. Сопствениците кои имаат овци заболени од болеста брливост и нема да направат ваква интервенција, ветеринарите препорачуваат истата да ја угинат. Самата интервенција кошта 2500 денари, а бенефитот од тоа е што ви останува жива и здрава и во понатамошна репродукција. Апел до сите сточари кај кои се појавуваат оваквите единки, во колку имаат интерес да ги зачуваат како домазлък, што би кажале ние понародно, може да си приуштат интервенција да треба истата единка да им остане во стадото, во колку не, можат да ја заколат и да ја јадат со назнака дека главата од ваквите единки не се јаде, бидејќи, знаете, тој паразит може да се внесе и во организмот на луѓето. Годишно Штипската ветеринарна станица прави од 50 до 70 операции на овци заболени од болеста брливост.